Младинската одбојкарска репрезентација на Македонија и одбојкарската екипа на Арама денеска одиграа ревијален надпревар кој се одржа во спортската сала на кошаркарскиот клуб Работнички во градскиот парк во Скопје. Надпреварот свечено беше отворен од страна на заменикот на началникот на генерал штабот на Арама, генерал майор Насер Сейдини, а се одигра во рамки на програмата за одбележување на јубилејот 20 години Арама и по повод денот на Арама. Надпреварот заврши со победа од 3:0 во сетови за младинската одбојкарска репрезентација на Македонија.